Да го видиме краткиот преглед за денешните настани. Пречистителната станица во Враништа повторно го уклучува црвениот аларм кај еколозите. Целокупната археолошка материја од локалитетите во Враништа, откриени пред 50 години, пред очите на јавноста. Оштетената скулптура јагула од странета. ...251 жртва во бродска несреќа во Конго, од нив 57 се деца. Рейтингот на Обама рекордно низок, на Путин му расте. А дневникот следува по временската прогноза. Останете со нас. Денес во нашиот град времето беше облачно со врнежи од дожд. Максималната дневна температура изнесуваше 11 степени Целзиусови и беше измерен воздушен притисок од 1009 хектопаскали. Во петок нестабилно со врнежи од дожд ќе биде на Пиренејскиот полуостров, Велика Британија и на Балканскиот полуостров. Врнежи од снег ќе има во Скандинавија. Дневните температури ќе се движат од 3 степени во Москва до 20 степени во Рим. На Балканот утре времето ќе биде умерено облачно и нестабилно со локални врнежи од дожд и грмотевици. Дневните температури ќе се движат од 11 степени во Сараево до 19 степени во Атина. Во Македонија утре не очекува умерено облачно и нестабилно време со локални врнежи од дожд и грмотевици. Слаби врнежи од снег ќе има на планините над 1700 метри надморска висина. Утринските температури од 1 до 7 степени, а максималните дневни ќе се движат од 9 до 18 степени. Во Скопје во петок ќе биде умерено облачно и нестабилно со локални врнежи од дожд и ветровито. Утринската температура од 5 степени, а дневната ќе достигне до 15 степени. Утре во Охрид времето ќе биде умерено облачно и нестабилно со локални врнежи од слаб дожд и ветровито. Утринската температура од 4 степени, а дневната ќе достигне до 13 степен. Во наредните 3 дена во Охрид ќе имаме разведрување со сончево време и пораст на максималните дневни температури. Утринските температури до 4 степени, а максималните дневни ќе достигнат до 19 степен. Добар ден, го следите првото издание на Дневникот на ТВМ. Пречистителната станица во Враништа е еколошки проблем број 1 за реката Црни Дрим. Според најновите испитувања на Центарот за јавно здравје од Охрид, квалитетот на водата која се пречистува таму и потоа се влева во Црн Дрим е од 4 и 5 класа. Екологистите апелираат што побрзо решавање на овој долгогодишен проблем. Од меѓуопштинското јавно предпријатие ПроАква пак решението го гледаат во јапонскиот проект за реконструкција на колекторот. Пречистителната станица во Враништа повторно го уклучува црвениот аларм кај екологистите. Според последните испитувања на квалитетот на водите во Охридско-Струшкиот регион, водата која би требало пречистена да излегува од станицата во Враништа, наместо со подобар, таа со полош квалитет се влева во реката Црн Дрим. Доктор Сашо Точков, бромолог во Центарот за јавно здравје од Охрид, вели дека неефикасното работење на пречистителната станица во Враништа ја оптоварува реката Црн Дрим и ја загадува нејзината вода. Станицата уште од кога е поставена си имала своја улога, значи како собирна станица и како систем кој што ги прочистува отпадните води, треба да ги прочисти до тој степен да таа биде со класа најмногу, максимум класа 2, односно со класа 2 да влегува во реката Црни Дрим. За жал,
на почетокот функцијата била онака како што треба, не знам кои се причините, можам само да констатирам дека сега водата е со четврта, петта класа. Препорачувам секако да се изврши некоја реновирање или набавка на некои потребни филтри, делови, не знам кој дел таму не функционира и зошто е таква состојбата со водата. Екологистите години наназад укажуваат околу овој проблем. Велат дека фактот дека водата од станицата во Враништа непречистена се влева во Дримот, веќе има своји последици врз живиот свет во реката. Веќе значи нешто. Значи нарушување на живиот свет во потечението на Дрим. Флората и фауната, тоа е веќе општо познато дека состојбата е таква каква што е. Значи, нарушувањето не е нешто ново, не е нешто денеска. Значи, уназад години, дали било во помалку или повеќе тоа загадување, тоа испуштање, значи тоа е во континуитет повеќе години. Така да, во секој случај, што подобро преземање некакви активности во таа насока, то подобро за состојбата со реката. Го контактиравме и директорот на меѓуопштинското јавно предпријатие Проаква Томе Паскаловски. Тој вели дека проблемот е добро познат, односно дека во дожливо време колекторскиот систем дури за 5 пати од својот капацитет се преоптоварува, особено во деловите каде што има стара мрежа и поради тоа настанува загадување на водата. Паскаловски решението го гледа во јапонскиот проект за реконструкција на колекторскиот систем. Боруваме за санации кои коштаат многу пари, значи големи финансиски средства, во таа насока е и ова джајка студијата од јапонската влада. 54 милиони евра е само студијата апроксимативно за рехабилитација на колекторскиот систем. Значи, зафати од мал вид не се можни, бидејќи треба сериозен пристап и сериозни инвестиции и континуирано треба да се инвестират во колекторскиот систем. Так. Не би можел сега да ви кажам кои мали зафати, бидејќи прво ќе се отпочне со рехабилитација на пречистителната станица. Последните информации говорат дека во наредниве 2 месеци јапонските експерти треба да започнат со изработката на физибилити студијата за рехабилитација на колекторскиот систем, а самиот проект треба да се реализира со неповратни средства од Јапонската агенција за меѓународна соработка. Инаку од еколошкото друштво Грашница не информираа дека и нивните албански колеги како и албанската влада пројавиле интерес да се вклучат во активностите за санирање на ваквите состојби. Во атарот на црквата Свети Никола во Враништа се адаптира простор за досега неголемата галериска поставка на Струшкиот музеј. Во неа за прв пат пред целокупната јавност ќе биде презентирано се она што изминативе 50 години е откриено на локалитетите во Враништа. Научната установа Музеот доктор Никола Незлобински подготвува интересна музејска поставка во Враништа Струшко. Целокупната археолошка материја од локалитетите во Враништа што се откриени изминативе 50 години ќе бидат презентирани пред научната и стручна јавност, како и пред сите љубители на културното наследство. Директорот професор доктор Сашо Цветковски вели дека овој битен проект е дел од теренската програма која музеот треба да реализира до средината на оваа година. Значи тоа ќе го изложиме и ќе го презентираме во една интересна збирка која ќе офати период од праисторија до среден век, доцен среден век и овој современието наше 19-ти крај, почеток на 20-тиот век, ќе има археологија, историја на уметност и етнологија. А ова поставка во Враништо треба да се промовира на 3 јуни. Значи тоа е еден голем и значаен проект. Ние веќе правиме селекција на предмети што ќе бидат изложени таму. Се разбира тоа и од просторните можности, ќе ни дозволи екстензивноста на и наративноста на самата поставка како ќе ја направиме. Но тоа не е се. Годинава за првпат на денот на музеите 18 мај ќе биде презентирана и музејската поставка на археолошката материја и од локалитетот на устието на реката Црн Дрим, најавува Цветковски. Тој додава дека тоа досега никогаш не било објавено. Ние изминатите месеци овдека работевме една целосна ревизија на музејските предмети и експонати и она што го видовме заслужува тоа да биде презентирано, бидејќи негде околу 700 предмети имаме само од устие на Дрим. И нормално на уште неколку локалитети кои се во Струга, за кои стружани не знаат дека на одредени места, одредени кучи лежат под некои археолошки локалитети. Во рамките на устието на Дрим припаѓа и локалитетот
Значи, тој период, значи, праисториски припаѓа и најголемиот материјал што ќе биде изложен во Враништа. Но, ќе бидат изложени оригинали, значи, средновековни предмети, примената, има предмети од примената уметност тука, ќе бидат се до етнолошки материјали. Промоцијата на културното наследство влегува во туристичката мапа на места кои заслужуваат да се посетат, вели Цветковски. Тој нагласи дека и годинава продолжуваат со ископините на проектот Врбник. Ке прават увид на мозаиците на базиликата во Радолишта, кои што 40 години не биле обсервирани, а како проект на активност било и проширување на делот поставката во Локов, како делот од обележувањето на 70 годишниот јубилеј од формирањето на првата македонска ударна бригада. Оштетената скулптура јагула одстранета од досегашната локација. Незиниот донатор непријатно изненаден. Од општината на која беше донирана оваа скулптура се правдаат, нема официјален документ за незино предавање во собственост. Ветуваат дека нема да имаат негаторски однос кон ова дело, кое одбележа јубилеј 5 децении постоење на фестивалот Охридско лето. Оштетената скулптура јагула одстранета од досегашната локација. Нејзиниот донатор Зорете Мелковски е непријатно изненаден од уништувањето на скулптурата и од негрижата на градот кон ова уметничко дело. Македонија е библиска земја и секогаш имала уметници, но и донатори кои оставале белек на своето време. Така и јас ја поддржав иницијативата на уметникот од Охрид како лојални граѓани кон Охрид како цивилизацијски град, напоменува Темелковски. Со структурите во Охрид, градоначалникот и луѓето кои ја водат културата, ги потпишавме сите договори за изработка на најдолгата скулптура во светот, укажува донаторот Темелковски. Сето тоа се заврши комплетно. Нема да зборуваме колкав труд, колку време се изгуби, колкави пари, бидејќи тие се небитни во постапката, бидејќи зборувате вие и ми давате информација за еден варварски чин, кој што се случува во Охрид, али тоа е нормално во ова ново време на транзиција, да секој гради своје мислење и своја моќ, и ако не припаѓа во средината на уметници, така да... Без да консултирате изготвувачите кои вложиле 6 месеци или година во изработката, без да ги повика или без да најде соодветно место, се уништува нешто за кое што имаше ставено и табла, имаше свечено пуштање, има фотографии. Портпаролот на локалната самоуправа Томе Джамтовски потврдува дека делото е подарено на Општина Охрид, но за негрижата на градот кон скулптурата оправдување има со непостоење на официјален документ за нејзино предавање во собственост. И ако постои таков документ, вие знаете дека на таквата поелба треба да одат и други пропратни документи со кои облигаторно Општина Охрид ќе биде обврзана да се грижи за тоа уметничко дело. Останува веројатно во тоа време ние да веруваме дека се е било направено на даден збор. Меѓутоа тоа нас не дека дадениот збор не обврзува. Меѓутоа ние немаме документ со кој де факто ќе докажеме дека Општина Охрид го примила уметничкото дело како подарок и ќе се грижи за него во иднина. На нашето прашање дали сегашната општинска власт има намера тој пропуст да го исправи, да се зачува уметничкото дело, Джамтовски кажа дека општината нема да има негаторски однос кон делото. Како локална самоуправа, целиот овој случај добро ќе го изанализираме и претпоставувам дека ќе најдеме соодветен начин ово уметничко дело сепак да остане и да биде сведоштво за едно време, односно нели, ако добро се сеќавате, изработка на тоа уметничко дело коинцидираше со 50 годишнината од јубилеот фестивал Охридско лето. Предпоставувам дека нема, како заедница, нема така лесно да се откажеме од оваа дело и од трудот се разбира пред се на уметникот. Патот на јагулата од завршувањето на изложбата до денес е мошне трновит. Создадена и изложена на јубилеот 5 децении постоење на Охридско лето, подарена на градот една година беше складирана во градските гробишта. На 12. јули 2010 година беше поставена на просторот кај плажата Куба Либре. Оштетена, а потоа репарирана, беше пред една година. Зимава таа претрпи нови вандалски оштетувања со кои го наградуваше просторот. Собственикот на објектот Куба Либре стапил во контакт со општината и добил одговор дека тие не се надлежни за незиното одржување. Решил да ја одстрани на некој начин заштити од понатамошна незина деградација. Искршената скулптура ја загрозувала безбедност
mogućnosti, na šetačite su mali deca rešili da je odstrani i na nekoj način zaštiti od ponatamošna nezina degradacija. I sega sleduvaat vestit od svetot. 251 жртва е црниот биланс од потонувањето на брод во езерото Алберт на границата меѓу Демократска република Конго и Уганда. Сите жртви се државјани на Конго поради што во земјата е прогласена тридневна национална жалост. Конганската влада со длабока болка ја потврдува смртта на 251 наш сонародник кои се наоѓале во бродот на уганскиот дел на езерото Алберт, изјави портпаролот на владата во Киншаса Ламберт Менде. Уганските власти соопштија дека пронашле 107 тела, вклучувајќи и 57 деца. Германската канцеларка Ангела Меркел изјави дека создадената криза поради Украина треба да се реши со политички средства без воведување економски санкции кон Русија. Таа во Берлин истакна дека Западот не достигнал фаза која подразбира воведување економски санкции против Русија. Германските експерти велат дека економските санкции против Русија, кои сакаат да ги воведат западните земји поради ситуацијата во Украина и на Крим, би можеле негативно да влијаат врз германската економија. Украинскиот премиер Арсений Яценюк пред пратениците во Врховната Рада во Украина истакнал дека од 1 април цената на рускиот газ ќе изнесува 480 долари за 1000 кубни метри, што е скоро двојно повисока цена од досегашната. Газпром од април ќе ги укине попустите на газот за Украина кои беа договорени на 1 јануари годинава со така наречениот Харковски договор. Поради изголемената цена на рускиот газ, Нафтогаз Украина најави дека на 1 мај цената на газот за домакинствата ќе биде изголемена за 50%. Премиерот на Украина предупредил дека поради изголемувањето на цената на газот и струјата, бројот на сиромашни семејства во земјата ќе се зголеми за 2 до 3 пати. Американскиот председател Барак Обама на денешната средба со папата Франјо во Ватикан се нарече себе си негов голем почитувач. На приватната средба која Обама ја опиша како голема чест за него, една од темите за разговор е решавање на јазот меѓу богатите и сиромашните. Обама замина за Рим по тридневните разговори со лидерите на Европската унија во Хаг и Брисел во врска со кризата во Украина. Ова е втора посета на Обама на Ватикан како председател по средбата во 2009 година со папата Бенедикт 16. Обама исто така ќе се сретне со новиот премиер на Италија Матео Ренци и председателот Джорджо Наполитано пред да замине петок за Саудиска Арабија, неговата последна станица на еднонеделната турнеја. Началникот на генерал штабот на египетската армија и доскорешен министер за одбрана фелдмаршалот Абдула Фатах Ал-Сиси официјално потврди дека ќе се кандидира на изборите за нов председател на Египет. Во обраќање до нацијата преку државната телевизија Ал-Сиси рече дека се повлекува од активната служба во армијата и дека за последен пат се појавува во војничка униформа. Во јули минатата година тој го смени од власт исламистичкиот председател Мохамед Морси по масовните протести низ земјата против забрзаната исламизација на Египет и политиката на муслиманското братство, како и поради опасноста од судири меѓу исламистите и секуларистите. Процентот на американците кои што не го одобруваат работењето на председателот Барак Обама се зголемил до 59%, што е ново негативно рекордно ниво, според истражувањата на ГФК, спроведено за агенцијата Associated Press. Неголеми критики се упатени на меѓународната политика која ја води Белата куќа. Според истражувањето, 57% од американците не ја одобруваат политиката на Обама кон Украина. Анкетата била спроведена во периодот од 20. до 24. март. Во истиот период пат рускиот председател Владимир Путин постигна нов рекорден рейтинг во земјата од 82,3%, покажуваат податоците од анкетата на центарот ВЦИОМ. Како што пренесе и Тартас, така високата доверба во активностите на Путин анкетираните најмногу ја објаснуваат со приклучувањето на Крим кон Руската Федерација и потезите на Путин кон ситуацијата во Украина. Овде е крајот на првото издание на дневникот. Повеќе информации на нашиот портал tvm.mk. Ви благодарам за вниманието. Пријатно.